Обвинителството и Мицкоски мора да одговорат зошто досега не е покрената истрага против актуелната началничка на ОВР Кочани, Марија Цветковска Маневска, во моментот кога се случил пожарот. Марија Цветковска Маневска, почитувани, е личен избор на Панче Тошковски за началник на ОВР Кочани уште во техничката влада, што значи дека таа е на функцијата повеќе од една година пред да се случи трагичниот пожар во Кочани. Зошто Марија Цветковска Маневска не одговара за затворената врата во дискотеката Пулс, постапка која скратила драгоцени секунди за спас на многу животи? Како е можно, како началник на ОВР Кочани, Маневска да нема информации дека е издадена и се спроведува наредба спротивна на стандардната оперативна процедура во секторот на ОВР со кој самата раководи? Дали и таа, како и Драган Казак Петрушев, е заштитена само затоа што е член на ВМРО-ДПМНЕ и има фотографии со поранешни и актуелни функционери на ВМРО-ДПМНЕ? Дали е точно дека одговорниот за реонот во Кочани, во кој се наоѓа дискотеката Пулс, неколку месеци пред пожарот испратил службена белешка до своите надредени, меѓу кои и Марија Цветковска Маневска, дека дискотеката работи спротивно на законите?